Повеќе од половина од тетовските пензионери се претежно со ниски примања, затоа што најчесто доаѓаат од текстилниот сектор каде земале мали плати. Сега со зголемувањето на потрошувачката кошница и две врзуваат крај со крај во месецот. Со одливот на младите надвор од државата оставени се сами, но Тетово нема дом за стари лица, а нема услови и во собите кои ги има во овдешното здружение на пензионери. Локалните власти на шесте тетовски општини не соработуваат со здружението. Има во меморандумот што обврски има локалната самоуправа, а што обврски има здружението на пензионерите. Ево, во однос на опремување на амбулантата, во однос на опремување на клубот кој го користиме за пензионерите, може да допринесат да се создадат услови подобри за престој или за доаѓање за некоја потреба од пензионерите. Може да помогне, може да дојдат овде, да вршат контрола едноставно. Имамо овде уште 11 соби во спратот горе, може да ни помогне да ги реновирамо и да примамо пензионери кои имат потреба за сместување во вакви наши капацитети, наши соби. Значи, има доста работи кои може локалната самоуправа да допринесе за подобрување на животот на пензионерите. Како председател на Угранок, Байрам Мурсели вели дека секојдневно кај него се обраќаат пензионери кои бараат помош. Во малото имам и со 6000 пензија, со 6000 денари, 7000 денари. И тие ме доаѓаат секој ден. Јас се чудам исто така. Тие доаѓаат во нашето здружение тука директно откако треба да одржиме ние состанок. Претходно знаат дека ќе има покачување. Ќе има покачување и бара секој ден тука се сварат редици. Сакам да решам дека грото на населението од пензионери е во тешка состојба. Владините мерки за помош не се доволни затоа што се еднократни, а пензиите заостануваат зад постојаниот раст на трошоци. Незадоволството е со начинот на усогласување на пензии, велат од Сдруженијето. Значи, долги години имаше усогласување на пензиите по два параметра. 50% од животните трошоци и 50% од порасот на платите. Од периодот од 2017 до 2020 беше изоставен едниот параметар. И од прилика по наши пресметки тоа се околу 20% изголемување изгубено. Сега се вратија пак на истиот модел, значи по два параметра усогласување на пензиите, меѓутоа коракот е изгубен во однос на порастот на животните трошоци во државата. Тетовското здружение во рамки на своите можности помага на членовите. Година во одреди поголема сума за 500 вредностни ваучери за поголемите празници, за пензионери со потешки операциони зафати или кои претрпеле штети од елементарни непогоди. Според податоците за февруари здружението број 13.631 член.